имаме парцијални обиди во нашата држава, во нашите образовни, во сите образовни нивоа на, едукација. Имаме обиди за имплементација на, медиумска писменост, како што веќе беше споменато во резултатите од истражувањето, со инкорпорирање на содржини во различни наставни предмети на сите нивоа, и во основно, и во средно образование, и во високо образование. Меѓутоа, прашањето е од кој аспект сето тоа се, работи и колку е тоа во согласно со современите трендови,